Утре вечер во повеќе христијански домови се празнува верскиот празник посветен на Свети Васили Велики, меѓу народот познат како Василица. Празникот како по традиција се слави во сите христијански домови со традиционално лепче и паричка, изелник, сарма, ошав, грав и овошје. Традицијата налага за Василица да се меси кравајче, односно лепче во кое се става паричка. И истото пред почетокот на вечерата, најстариот член во семејството го дели на еднакви парчиња на членовите во семејството, но и за берекет на куќата, имотот, семејството. На празничната трпеза, која треба да биде богата како што се посакува да биде богата и берекетна и новата година, присутните од семејството пред вечерата палат свеќи за здравје и го канат Господ Исус Христос со нив на заедничка вечера. По вечерата, според обичајот, софрата не се раскрива, за утредента домаќинот со сламата од под софрата ги врзува сите родни дрва во дворот и овоштарникот за да бидат родни и да дадат богат берекет. Меѓу жителите од планинските села постои обичај домаќинот да ја посети својата стока и истата ја заокружи со фионово семе, благословајќи ја стоката со зборовите: „Кој ќе го собере фионовото семе, така да ви го обере и млекото.“ За Василица се палат и василичарски огнови, а во некои населени места во регионот постои обичајот за маскирање на луѓето и посета на домовите на верниците. Ваквиот обичај одамнина е присутен и во кочанскиот крај. Луѓето василичари во Оризари биле нарекувани џамалари, а во другите населени места василичари.